Не мислам дека ова туку така подметнато е на Гордана Силјановска и она потпишала. Мислам дека ова поголема игра и дека е ова дел од поголем пазар меѓу Влен и ВМРО. Овие луѓе не се пуштени така, пази го. Ова не се академици. Јас мислам дека ќе видиме наскоро кој бил договорот меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Влен. Овој потпис и ова помилување не се без политички договор меѓу ВМРО-ДПМНЕ и Влен. Во ова не е во игра само претседателот на државата, ова е договор меѓу Мицковски, раководството на Влен. Ама што е Гордана Силјановска? Собно цвеќе, што е она? Кога зборував дека не е добро да имаме и премиер, и влада, и претседател од иста партија заради контрола и заради забеганоста на владата, е па еве што ни се случува сега. Прво прашање за помилување, ако некој требаше денеска на денот на ВМРО, тоа требаше овие луѓе од 27 април да бидат. Дури ако ме прашате мене, вклучувајќи го и Груевски, ако беше она голем претседател, денеска требаше да заврши со Груевски, сите голготи на Груевски требаше да заврши.